Интересот на туристите за Будимпешта расте побрзо отколку за кој било друг град во светот, објави интернет страницата Lonely Planet, откаде биле анализирани податоците од Google Trends. Така, на листата дестинации со најголем раст на популарноста меѓу туристите за 2019 година во однос на 2009 година, унгарската престолнина е на првото место со 87% раст. На второ место е јужнокорејскиот главен град Сеул со 79% пораст. Трет е Копенхаген со 68, зад кои следат Тел Авив и Варшава. Што се однесува до летните одмори, за последните 10 години најголем раст на туристи имаат Филипините, 170,5%. По нив се Јужна Кореја, Саудиска Арабија, Казахстан и Холандија. Расте интересот кон Египет, Тунис, Турција, Франција и Бразил. Она што е интересно е поголемата љубопитност за Југоисточна Азија, Индија и Блискиот Исток во последнава декада.